Почитувани гледачи, еве сега повторно добар ден од соседното студио од каде што ги реализираме вестите. Стартува емисијата Аргумент Плюс, ново издание. Како што кажав денеска, ќе позборуваме и како повод практично за денешната емисија, ние вчерашната изјава на поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија господин Стефан, кој што првпат така јавно ги соопшти условите, како што рече тој, што се наметнуваат од Вселенската патриаршија за да ни доделат томос оттаму. Во нашето студио е професор доктор Цане Мојановски, своевремено председател на Комисијата за односи меѓу верските заедници и религиозни групи. Професоре, добар ден и благодарам што ја прифативте поканата. Добар ден и благодарам за поканата. Ете така, вие своевремено, како што кажа, бевте председател на таа комисија, меѓутоа и подолго време го следите развојот на односите и на случувањата во и околу Македонската православна црква. Ке позборуваме за и проблемот со состојбите во православието, случувањата, Македонската православна црква со незиниот статус, но еве прво да прашаме, денеска се случи уште една аудиенција од многуте во изминатите години кај папата Франциск. Еве што значи тоа во пресред на чествувањето на големите просветителски браќа Кирил и Методи? Прво, светите браќа Кирил и Методи се светители и заштитници на Европа, прогласени од католичката црква, како од 1967 година се практикува македонската држава заедно со Македонската православна црква по повод 24. мај, денот на светите Кирил и Методи, да го посетува гробот на свети Кирил кој се наоѓа во црквата Свет Сан Климент или Свети Климент во Рим, како пиетет и почит кој го има Македонија, македонскиот народ, македонските православни верници и христијани во Македонија кон делото на свети Кирил и Методи, на свети Кирил и посебно на свети Методи, затоа што тие, како што велат историските извори, по налог на византискиот цар, како луѓе или жители на Солун, кои добро го познавале локалниот јазик на словенското население во тој период, не велам на македонското, на словенското, затоа што нациите во современа смисла на зборот, може да зборуваме некаде од крајот на 18-тиот така, и поч... од 19-тиот век, и во таа смисла сите обиди да се средновековието стави во тие рамки, се повеќе или помалку и настојување на модерниот човек да ја наблюдува таа диоптрија. Значи, како пиетет кон создавањето на писмото или на посебната азбука, на глаголицата, и тој прв пат после 8-9 векови од појавата на христијанството, кога во рамките на христијанството се воведува и четврт јазик во богослужбата, тоа е словенскиот јазик или старословенскиот јазик, кој што и денес во еден добар дел од црквите, кој што ги водат литургиите и целокупниот процес на заедничарење на христијаните се одвива на старословенски јазик. Оттаму, значи, тој однос кој го има македонската држава е прифатен од Ватиканската држава и од католичката црква, затоа што со свети Кирил се поврзани и определен број на значајни настани поврзани со светители кои му припаѓаат на христијанството и од во тој контекст и на православното христијанство, затоа што 1054 година христијанството се наблюдува како една целина, дека разликите кои постоеле определен временски период во меѓу источното и западното царство или меѓу источното и западното верување во рамките на христијанството или центарот Рим и центарот Константинопол, во 1054 година дефинитивно се раздвојуваат, и од тогаш ние зборуваме за два вероисповеди или две вероисповеди во рамките на христијанството, за католичката вероисповед и за православната вероисповед, кои во основа ги задржуваат најголем дел од карактеристиките, и меѓу нив постојат определен број на
овој на разлики. Значи тој однос кој што го има, Македонија и Македонската православна црква кон светите браќа Кирил и Методи, особено спрема свети Кирил, од страна на католичката црква и ватиканската држава е препознаен и од тогаш се остваруваат неколку нивоа на соработки. Прво, представници на државниот врв по државна линија комуницира со ватиканската држава и со шефот на ватиканската држава, кој истовремено е и поглавар на Римокатоличката црква. И во тој контекст Македонската православна црква покрај изведувањето на молебенот на гробот на Свети Кирил се организираат и еден значителен број на културни настани со кои што се доближува македонската култура до италијанската и нормално до се праќа пораката за вредностите на творештвото, на културните образци, на цивилизацијските искуства кои што ги има македонската држава. Исто така, таму се поврзани и определен број на настаник со црковното дејствување на Свети Кирил. Затоа, да речеме, во црквата Марија Санта Маджоре се одбиват определен број на активности кои се поврзани со неговата хиротонија во епископска положба и така натаму. Се на се, значи, станува збор за еден настан кој што има особено значење за нас, како држава. Особено значење имаше за Македонската православна црква во годините кога таа беше третирана како ерархија надвор од православната структура и особено значење има за македонската култура, затоа што тоа е простор во кој што македонските културни творци и дејци можат да се презентираат на една во една престолнина која што има долга историја, во која што целиот град е спомени, како сакате така да споменим, и во секој случај се продлабочуваат и развиваат и македонско-ватиканските односи и македонско-италијанските односи во кои што честопати во рамките на посетата кои ги чинат државните представници на Ватикан имаат и средби со италијанската држава и со нивните представници. Така, експоненти. Професоре, еве, фала, благодарам што еве убаво објаснување дадовте од кога се случуваат тие аудиенции, зошто се прават, колку е битно да се одржуваат тие контакти со различните повера и тоа. Е, сега да продолжиме со Македонската православна црква Охридска архиепископија. Јас кажав како лајтмотив, односно повод за денешниот разговор и поканата до вас беше изјавата на поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Јас ке побарам од режијата да ја пуштат уште еднаш, па да се подсетиме на оно што беше кажано вчера. Режија? Па тоа не може да се предпостави. Може да биде и утре, а може да биде и задутре. Така што ние да ја чуваме црквата, да ја градиме црквата, да градиме односи и релации со другите поместни православни цркви, тоа ќе дојде кога ќе се исполни времето како што порачува и апостолот Павле. Вселенската патриаршија, која не упатуваше на тоа и за која, впрочем, се подпишани сите православни цркви во Шамбези дека така треба тоа да се случува, не прифати во заедничко сослужување, во канонско единство со сите православни цркви. Ако ни даде томос, ние ќе го прифатиме, но условите кои ни се поставуваат се неприфатливи за нас. Кажување од името Македонска православна црква, одстапување на македонската диаспора и признавање еве и на украинската црква која ја призна Цариград. Еве, професор Мајановски, тоа беше изјавата на поглаварот на МПЦ. Оа, што мислите, зошто во ова време сега, бидејќи многу е битно и во времето во кое ги испраќаме пораките, а поглаварот е познат по тоа дека не е вака толку љубител на јавни настапи, на јавни интервјуа, изостануваат негови телевизиски интервјуа за сега преку локална телевизија без намера, значи да бидам погрешно разбрана, излегува и зборува за услови толку првпат јасно и толку стрикно и би рекла гласно за она што не е како услови наметнато од Вселенската патриаршија. Поглаварот на Македонската православна црква, архиепископот Охридски, македонски на Јустинијана Прима, е
најодговорниот и најповиканиот човек да зборува за состојбите, за случувањата и за нештата во Македонската православна црква. Но не го прави тоа често, верувам, ќе се согласите. Апсолутно, ние ако се сеќаваат гледачите, во една од предходните емисии бевме гости, јас и уште некои други соговорници. Да, колегата Ѓорѓевски, така. Ѓорѓевски, тогаш беше од ваша страна поставено прашањето, зошто, или и во тој кат на дискусијата беше прашањето. И го имаме тој документ, зошто, например, за овие прашања не се присутни во медиумите, и во медиумскиот простор лицата од високата иерархија на Македонската православна црква, особено на онај дел од таа иерархија која располага со еден значителен број на теолошки, канонски и други знаења поврзани со начинот на решавањето на прашањето, и дека најчесто односот со јавноста по ова прашање се сведува на некои од нас кои што сме настрана од тој сектор и од тој тип на образование, и повеќе зборуваме за обштествениот контекст, аспекти, контекст, точно, да. Отколку за суштината на нештата. Таквата изјава укажува на неколку нешта кои треба на почетокот да ги имаме во предвид, дека прво, дека тој процес со Вселенската патриаршија не е замрен, дека тој е забавен, како вели во едно интервју пред или по великденските празници митрополитот Тимотеј, дека тој се одвива со определена позабавена динамика, дека Македонската православна црква апсолутно не го променила или во значителна мера не го изменила ставот кој што беше присутен, особено пред 9. мај 2022 година, а и потоа, дека во процесот на стекнувањето на автокефалноста, особено е важна положбата и почитот кој го имаат кон првопрестолната патриаршија, Вселенската патриаршија, и дека во православијето доминира тој начин на стекнувањето на автокефалијата. Во меѓувреме се профилира и друго гледиште во јавноста, застапувано повторно од неколку архиереи на Македонската православна црква. Едно од гледиштата беше дека ние нема што да се обраќаме до Цариград и до ова првопрестолна патриаршија за Томос, туку со фактор што мајката црква, а мајка црква по одлуката на Вселенскиот патриарх 1918-19 година и посебно по архиерејскиот собор од 1920 година, епархиите кои припаѓаат на денешна Република Македонија, дел на епархиите од Јужна Србија и Босанските епархии, со акт на тогашниот Вселенски патриарх се доделени или се обединети во Српската православна црква, која во 1920 година го одржа средишниот собор во кој што беше конституирана Српската православна црква, и се до 1959 година Македонската православна црква се наоѓаше во нејзините пазови. Од 1943 до 1959 година имаше едно силно движење во македонското православно свештенство и меѓу македонските православни верници, кои настојуваа да обезбедат да се оствари вековниот сон на мноштвото дејци кои таму од 1767 година од укинувањето па до возобновата на Охридската архиепископија го отвараа прашањето за возобновата на Охридската архиепископија. Во таа смисла Крсте Петков Мисирков во делото за македонските работи, во елементите во кои што ги зборува за конституирањето на македонската држава, еден од елементите на таа држава ја спомнува возобновата на Охридската архиепископија. Значи, ова гледиште оди од тезата дека ние апсолутно немаме потреба да го отвараме тоа прашање, и во таа смисла
Заради долго вековниот континуитет? Не, не, него тие сметаат дека сега со Шамбези, кои во... На кој што упати да, вчера по главарот, така? Да, за кој настан има две гледишта. Едното дека тој беше обид, а второто гледиште дека тој беше успешен собор или успешна средба на православните цркви на кои што се договорени определен број на отворени прашања во православието. Во нашата црква се присутни двете гледишта, дека нашиот пат кон автокефалија се одвива по принципите или степените на Шамбезија, тоа значи дека мајката црква ги информира другите поместни православни цркви дека во случајов СПЦ да, така да, дека на политички омедените епархии се сформирале цркви дека таа нова црква се нарекува така и така. И ние првпат доживеавме во минатата 2022 година Српската православна црква да издаде посебен акт томос кој што и во рамките на аналитичките диоптри кои тогаш се чинеа можевме тешко да идентификуваме која му е намената. Еве две години потоа ние се повеќе доаѓаме до гледиште дека начинот на регулирањето или на решавањето на прашањето на автокефалијата со принципите или со началата во Шамбези подразбира таков простор. Од друга страна, кога ќе погледните реал политичките односи или реалните односи во православието, дека еден добар дел од православните цркви, особено како Српската црква ги нарекува во актот кој го додели на Македонската православна црква елинофонските или грчкојазичните тие не се грчкојазични таму се врши исповест на грчки јазик. Тоа се во основа четирите најстари патриарши. Прашањето со признавањето не е стигнато до нивните порти. Што значи дека сепак во рамките на во православието постојат различни концепти. Оние кои што не прифатија или не признаа на сајтот религија МК, литургија МК, се Српската православна црква, Руската православна црква, Романската, Бугарската, православната црква на чешките земји и Словачка и овде пишу Украинската православна црква, но станува збор за автономната православна. Автономната, не та новата што е која што е во рамките на која што е автономна црква, која во рамките на Руската православна црква. Ако земете во предвид дека секоја од овие цркви различно ја именува нашата црква и различно го титулира нашиот поглавар, тогаш повторно доаѓате до темата дека прашањето за прифаќањето на определена православна црква во и в незиното вклучување на поглаварот во диптихот на православните цркви сепак зависи од решението на Вселенската патриаршија. На ова гледиште сакам да укажам дека последниве два месеци се случија неколку јавни, така да кажам, настапи со доста оштар тон на високи архиереи од Македонската православна црква кои секој обид да соопштат поинакво гледиште. По тоа прашање беше дочекано на нож. Да не кажам, беше еретисано, но ставано во различни контексти и квалификации за кои што ние како генерација и како поединци немаме заслуга и немаме овој придонес ставаат во контекст или во колосекот на различните историски движења и неправди кои што се чиниле врз православните верници и нивната црква на подрачјето на Македонија. Почнувајќи таму да речеме од крајот на 17-тиот век, а особено во 18-тиот век, тие судири меѓу верниците и ерархијата, која особено по укинувањето на Охридската архиепископија и ерархијата која
ги вршила верските обреди на јазик непознат на доминантното население на ова подрачје, условило таму некаде во 1870 година од страна на руската држава да издействува од отоманскиот султан посебен акт со кој што е формирана екзархијата, која подоцна бугарската држава е нарекува бугарска екзархија, тај така дури се именува во еден значителен дел од екзархијата е формирана со цел да обезбеди. Затоа Вселенската патриаршија за бугарската сега црква вели дека е првородена ќерка на значи сакам ново да ја кажам, значи од тој аспект ако наблюдувате, прашањето за разликите кои постојат во начинот на интерпретацијата на стекнувањето на автокефалноста се присутни, но исто така треба да кажам дека е присутна и повисока нервоза или повисок степен на нетрпеливост во однос на соопштувањето на поинакви гледишта во однос на тоа. Еве, професоре, условите ги слушнавме вчера и што ги посочи и сега повторно ги ремитувавме од изјавата. Дали ви се гледа решливост и колку сме ние со вакви услови поблиску или подалеку од тој момент, од тој чин на добивањето му со Вселенската патриаршија и прифаќање практично? Јас не сум човек од црквата, не сум советник, ничи, морам да кажам, дека во животот, добро зборуваме, во животот, да. Во животот не успеав никому да бидам советник, ни на, иако, да речем, имаше посебно во овие во јавната сфера, во политиката, има по 100 на 150 советници и така натаму. Жалите ли поради тоа сега бидејќи сте во пензија? Не жалам, него многу пати си го поставувам прашањето што е најбитно за да бидите некому советник. Веројатно јас имам лоша представа за поимот советник. Советникот треба да биде соговорник кој без пардон и без емоции ќе ги соопшти нештата и последиците кои можат да настанат од нештата. И затоа е многу важно кога се носат одлуки да се има вистински совет или вистинско сознание за последиците, имено оние кои што водат. Мора да гледаат 7 планини позади што се наоѓа во подножјето, за да можат да бидат сигурни дека решението кое овде го носат, таму на 7-та планина во подножјето ќе ги добие истите ефекти како и во сите други 6 од кои ќе изминат. И во тој контекст, мислам кога зборуваме за или кога се обидуваме да најдеме овај што е тоа што и се поставило на Македонската православна црква, а што е тоа што овај морам да кажам дека во медиумите функционираат неколку гледишта и јас немам намера да судам. Одам по Не, зборуваме еве како услови одам, што вчера се предочени од поглаварот. Значи, поглаварот е најодговорен. Затоа велам сигурно не излегол тој е, така, тој е така. Најповикан човек во Македонската православна црква и неговиот збор апсолутно има апсолутна тежина во однос на сите други гледишта кои на еден или друг начин, овај ние ги слушаме и ги читаме што го во јавност. Затоа што го натерало поглаварот толку отворено, ние, јасно така, ги истикнува, ги посочи овие услови. На што ние се темелиме? Во на сајтот Литургија е објавен целосно сообщението од 9 мај 2022 година на Вселенската патриаршија и таму овие три точки се важни. Прво, дека ги прима во евхаристичко општење јерархијата, клирот и народот на ова црква под архиепископот господин Стефан, лекувајќи ја раната на расходот, излевајќи вино и елеј во раната на нашите тамошни православни браќа, за тоа се издава соодветен синодален акт, што му беше врачен на архиепископот при посетата или заедничкото сослужување со Вселенскиот патриарх. Се остава на Најсветата Црква на Србија да ги уреди управните прашања, што ги има меѓу неа и Црквата на Северна Македонија, во рамките на светоканонскиот поредок и црковното предание. Тоа прашање, ако се сеќавате минатиот пат, кога разговаравме со Ѓорѓевски, овде ви рекол, сега заврши тој процес на вклучување на ерархијата на
автономната православна Охридска архиепископија која действуваше во рамките на Српската православна црква, и дека тоа и другите прашања се административно завршени, како име на оваа црква го признава Охридска, подразбирајќи ја областа на нејзината јурисдикција само во границите на државата Северна Македонија, како што и нејзиниот престојател писмено и вети на Вселенската патриаршија, исклучувајќи го терминот македонска или било каква друга изведенка од името Македонија. Сега, дали се само овие нешта соопштени, или има некои други протоколи, пропратни писма, или не знам што, како услови, ние не знаем, и во овој случај... Не се водиме од изјавата, нели, на поглавар Степан, стои и ова, се разбира документ. Оттаму сега сакам да кажам следно. Значи, тука е името, нели, диаспората. Нели? Значи, мака да се разбереме. И признавањето на Православната црква на Украина. Вселенскиот патриарх, кога ги носел томосите, така велат оние кои што го познаваат канонското право, најчесто тоа го чинил со ословувањето на црквата во државата која што е, затоа што политички омеѓените граници станува збор, нашата држава... И јурисдикцијата на МПЦО ќе биде во тие граници. Значи, нашата држава со преспанскиот договор внесе додавка во името за и така натаму, како резултанта на тој долг процес на преговарање. И тука на нас, кои сме надвор од политичката структура и на црквата и на другите обшествени субјекти, маневарот во однос на користењето на државното име ни е мал. Ние можеме во приватните комуникации и така натаму да го користиме тој проблем. Значи, станува збор за нешто што, веројатно се надевам, ќе црковните ерарси, посебно митрополитите или епископите, ќе излезат во јавност и пошироко ќе зборуваат дали и колку тоа прашање е безусловно, колку тоа прашање е отворено за да се види отпорноста на соговорникот, и колку тоа прашање објективно може да придонесе за афирмирање на вредностите на православието или на православната организација како таква. Затоа што ние, особено по војната во Украина, особено изоштрено, во православниот свет сме сведоци дека има подолг временски период на отворен и на прикриен судир меѓу два центри во православието, меѓу Истанбулскиот или Вселенската патриаршија и Московската патриаршија, односно Руската православна црква. И дека и Руската православна црква во основа ги обединува словенофонските или словенојазичните цркви, кои сослужуваат на старословенски јазик, Вселенската патриаршија во основа ги обединува или понаклонети и се православните цркви кои литургиите ги спроведуваат на грчки јазик, тука вклучувајќи и албанската православна црква, каде што архиепископот е по род грк и така натаму. И сега тој судир кој постои во Европа меѓу Европската унија, особено НАТО силите, од една страна, кои материјално, финансиски ја помагаат Украина во борбата, во војната со Русија, и Руската православна црква, која е целосно застаната за Руската држава, тој судир се чувствува и во односите со црквите. Може би, ние тој простор за условување и така натаму да го гледаме во тој контекст, затоа што сега, ако забележите, се врши прегрупирање или на црквите... Ке прифати таа православна црква на Украина сега, новата, не, што не само тоа, што е, речеме, пред некој ден, кога беше соборот... Бугарската црква... Кога беше соборот во Белград, наши двајца представници од Македонската православна црква беа на тој свечен чин и така натаму на Српската православна црква. Во меѓувреме, неколку архиереи на Бугарската православна црква сослужуваа со Украинската православна црква во период кога таму ќе се врши избор на нов поглавар и кога
јавно е сообштено дека оваа делегација и Бугарската православна црква го кани Вселенскиот патриарх да присуствува на изборот и хиротонијата на новиот. И што е прифатено? Имали друга агенда, така, меѓутоа веќе ќе откажам, ќе дојдам на тој тоа, чин на 30 јуни. Тоа значи сега во поширок општествен контекст. Тоа значи дека овај бројот на овај црквите кои гравитираат околу блискоста со станот на Вселенската патриаршија не е само гркојазични. Туку овде имате една црква која вероисповеда на бугарски или на старословенски јазик. Ова прашање може да се наблюдува, не сум сигурен дали е суштината на проблемот тоа, но може да се наблюдува, мене како аналитичар ми дозволува овај можноста тоа да го чинам. Во тој контекст, колку овај инсистирањето на Вселенската патриаршија, повеќе или помалку, е тестирање на подготвеността Македонската православна црква да ги задржи добрите односи со Руската православна црква, која е најбројна, економски најсилна и има влијание во еден дел од православните цркви. Второто прашање за кое што не така јавно се зборува, а тоа е прашањето следно. Зошто на една автокефална црква, макар и Вселенскиот патриарх би поставувал услови за да ја тестира нејзината автокефалија? Автокефалноста подразбира дека вие сте отпорни на црковни и на политички влијанија. Од таму стравот кој што се развива, да речеме, ке одделни поединци, во однос на тоа како ќе се реши некој обществено прашање, не се наблюдува во контекстот дека тоа е автономна сфера, дека таму државата, дека таму политичкиот центар, дека таму верскиот центар не може да влијае. И оттаму, значи, очекувам дека во синодот на Македонската православна црква добро ги изанализирале ваквите состојби, дека имаат јасна стратегија за тоа каде ја водат црквата, и дека тој период од 55 години надвор од православната екумена им создаде доволно простор и доволно мудрост да можат да ги воочат и доблестите, но и опасностите, и стапиците кои можат да се отворат на патот на овај остварувањето на автокефалност. Кога зборуваме за црквата, исто така треба да кажеме дека таа не е во стаклено звоно. Дека таа апсолутно трпи влијанија, не ги, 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 ги чувствува, да... ги, овај, и, овај, и често пати таа, барем така покажува искуството, е употребувана за одделни цели, политички, партиски и така натаму. За нивото, дали вие ќе влезете во определена политичка, партиска или друга струја, зависи од тоа колку сте отпорни кон таквите овај појави и притисоци. Ние треба да имаме предвид следното, дека по инаугурацијата на нашата председателка, наместо да се развие дебатата дека ние во едно, како вели амбасадот Фуере, во едно патриархално општество, успеавме за неполни 30 и нешто години да профилираме кадровско решение жена за една од најпрестижните државни функции во државата, шеф на државата. И овај фокусот, наместо да се концентрира тука, ние добивме шеф на држава кој што доаѓа од универзитетските редови, кој што има значајна универзитетска кариера и е почитуван професор во таа сфера. Ние сега се фокусот го фрливме во тоа како ја ословила државата. И тука видовме дека еден сноп на незнаење исплива, особено од оние кои што имаат диплома од правниот факултет. На представниците на официјалните... Но имаше реакција, нели, од Бугарија, Грција... Не, оставите ги, не зборувам за нашите. Значи, во нашиот систем, ако го почитуваш уставот,
Тоа значи дека ќе го почитуваш таков каков што е. Без разлика дали ми се допаѓа решението или не ми се допаѓа. Тогаш престанува принципот на приватноста. Принципот на приватноста се заврши по завршувањето на мандатот или надвор од јавната комуникација и вршењето на јавните должности. Сите други нешта се во функција на поттикнувањето на одделни процеси. Имено на таа тема разговаравме со еден од моите близки. Мислите дека излегувањето вчера на поглаварот Стефан и кажувањето на условите е дел од тоа дека се поттикнати некои може да се стави во таков контекст, ама не сум сигурен. Јас се за друго зборувам. Значи со еден мој соговорник кога зборувавме за инаугурацијата на председателката, ми вел што треба да се влошат односите со соседна Грција, која што во однос на преспанскиот договор е неодговорна. Не ги подпишала протоколите. И таа сега нас се обидува да ни држи лекции зашто како сме биле ние неодговорни. Но тогаш му велам така, знаеш како сега доаѓаат европски избори. Таму е десна партија на власт. Може би нашата десна политичка ориентација сака да придонесе да имаат подобар скор на европските избори, затоа што ние сме сведоци дека последните 2 или 3 години од источниот сосед, особено неколку политички структури, го отвара прашањето на историјата, прашањето на тоа што бил Гоце Делчев. И така натам, и другите македонски дејци, тие на индиректно вршија подгрејување, поддршка на ставовите и гледиштата кои можат да се препознаат. Сметате дека политичките елити се во дослух некако за да си помогнат абсолютно за изборите? Помага. Тука не можете да исклучите. И во тој контекст, ако го наблюдувате, Македонската православна црква се наоѓа во расцеп. Та нема таква овај позадина како што има државата, како што имаат политичките структури и така натаму. Таа честопати се наоѓа во тој меѓупростор кој не секогаш со лоши намери, во обидот да придонесат за решавањето на прашањето и можат да им наштетат. И од тој аспект мислам дека изјавите кои на еден или друг начин го шират тој контекст, создаваат простор за сомнежи и создаваат простор за спекулации. Не можам да бидам сигурен дека ти се сите нешта, но тоа повеќе или помалку зборува дека ние, сакале или не, се наоѓаме во еден особено турбулентен период. Се надевам дека синодот на Македонската православна црква и внатре во православието, нели турбулентен период, кога двата најмокни центри практично има искричење. Видете, и што да се прави кога очекувате ве како Македонската православна црква, Томосов, Вселенската патриаршија? Значи, видете, Македонската православна црква треба што е можно повеќе да си направи собствена стратегија внатре, да ги процени ризиците кои особено стојат на патот, од проста причина што тука не станува збор за решавање на црковен или на канонски проблем. Тој проблем со прифаќањето на иерархијата во православното единство и значи дека се создадува предпоставки тие непосредно да комуницираат. Прашањето на администрирањето, прашањето на управувањето е врзано со одделни политички нијанси. Од употребата, од монополизирањето на поимот Македонија, например. Зашто би имало потреба да се монополизира тој? До подготвеността да се извршат корекции во титулирањето на одделни митрополити во разните цркви кои што... Во диаспората, така. Митрополит, да речеме, постои теза дека нашиот митрополит американско-канадски и некои од Вселенската патриаршија имаат иста титула. Но тоа сложни браќа го решаваат без многу општествено поместување и без многу медиумска врева. Мислам дека тие прашања се решливи и дека православната црква во целина познава такво историско искуство за кое што може да се пронајдат решение. Но како и нашето вклучување во евхаристичко единство и отварањето на процесот на признавањето одеше тешко, беше испреплетен со локалните балкански интереси, со пошироките интереси во рамките на православието и малку пошироко во рамките на христијанството. Затоа што морам да споменам дека никои рецидиви
од големата шизма од 1054 година, уште се присутни во кај христијанскиот свет. Како во однос на начинот на прифаќањето? Например, можете да најдете во некои од документите дека Охридската архиепископија се врзува за 380 година со првиот епископ Еразмо, пред христијанството да постане официјална религија во Римското царство. Ние во некои од настапите на архиереите, посебно Вселенската патриаршија, чувме дека на Македонската православна црква и се нуди овај историското искуство и овај преемството на Охридската архиепископија од 1000 години, кога е во 1018 година укината Охридската патриаршија, а е воспоставена од царот Василиј II. Тоа го кажа и митрополитот Кирил, нели, на Вселенската патриаршија, се ако беше тој ден така. Царот Василиј ја воспоставува Охридската архиепископија, која во соопштението на Ватикан, по повод посетата на Македонската православна црква за годишнината од упокојувањето на свети Кирил, беше употребено православна Охридска архиепископија, што упатува исто така на една нијанса за која што треба да се има предвид, од проста причина што во овој преглед се спишува дека свети Климент Охридски е архиепископ на Охридската архиепископија или на Јустинијана Прима, како некои уште зборуваат, од 893 до 916 година. А нашата црква во сите обраќања зборува за свети Климентова православие. Тој е првиот словенски епископ, овој архиепископ во Охридската архиепископија, и дека и тој дел од таа историја им припаѓа колку на другите христијани, толку и на православните христијани, затоа што има еден историски период кој завршува со 1018 година, од 1018 почнува еден втор период кој исто така е со овој период кој е започнат пред големата шизма во рамките на христијанството. Професоре, ние дојдовме до крајот на емисијата, убаво ни раскажувате, отидовте ова, само сакам вака таксативно, кратко, што од овие услови што ги кажа вчера поглаварот на МПЦОА, господин Стефан, ви се гледаат решливи или нерешливи, тој кажа дека не се прифатливи тие услови. Каде го гледате исходот или прва, да очекуваме сега повторно на поминат децени? Прво да очекуваме во контекст на балканските односи дека прифаќањето на името Охридска архиепископија во црковната комуникација е достоинствено име и тоа е врзано со Јустинијана Прима и со една црква која има историско преемство, која што има една значителна традиција. Прашањето со диаспората, мислам дека е прашање за кое што Македонската православна црква, откога ќе добие автокефалност, ќе го решава на начин како што го решаваат сите автокефални цркви, таа не треба претходно да го... Зато не знам колку е тоа условено, дали е тоа отворено како прашање да се види дали може да се добие или да се изгуби. И третото прашање, ние ако не сега, ако не утре, али во некој догледно време со православната црква во Украина, ќе воспоставиме соодветни односи или ќе примениме некои од моделите кои што ги применуваат другите цркви кон нас. Овде во литургија е објавено дека останатите поместни православни цркви немаат донесена одлука за признавање на МПЦО, но сослужуваат со неа. Тоа значи дека некои од облиците на комуникација се можни без при тоа да се создадат некои дополнителни турбуленции. Еве има и комуницирање од страна на Македонската православна црква. Впечаток е дека нашите архиереи се многу внимателни заради значењето историскиот придонес на Руската православна црква низ особено во средниот век за православните христијани на Балканот и така натаму, и заради тоа што ние припаѓаме нисто јазично, така да кажам, од литургиски аспект подрачје, внимателни во однос на носењето на одлуката. Но во секој случај треба да се има предвид дека црквата е создадена како резултанта на политичкото омеѓување на епархиите и дека православните цркви повеќе или помалку се блиски до политичката власт и политичките структури во однос на остварувањето на генералните линии. Политики и правци, така да. Да се надеваме дека новата влада
и архиепископот и синодот ќе најдат соодветни решенија и можности и ќе ги понудат најдобрите решенија и за Македонската православна црква и за нас како верници во неа. Професоре Мојановски, благодарам што бевте дел од оваа емисија и ве, иако имало некои дилеми што помогнавте и се надевам или направивте обид да се надминат, ви благодарам уште еднаш. Благодарам за и благодарност до нашите почитувани гледачи. Довидување.